Крвав Рамазан Байрам во Скопско глумово. Трикратно убиство и самоубиство ги шокира мештаните на крајот на светиот муслимански месец Рамазан Байрам. Семена Кавга најверојатно е причината за убиството на три лица во Кондово и Глумово, а убиецот потоа со куршум во главата самиот си пресудил. Глумовчани денеска во шок, со неверување зборуваат дека ваква трагедија барем досега било незамисливо да се случи. Според информација од мештаните, Чабан Сулеймани утринава насилно влегол преку прозорец во куќа во Кондово, каде се наоѓале неговите деца под кирија, а во куќата бил и синот на неговиот брат Авдили Сулеймани и неговиот внук. Внатре го извадил пиштолот и го вперил кон синот и внукот на неговиот брат, пошто ладнокрвно ги застрелал. Потоа со возило се упатил кон Глумово. На главната улица близу џамијата во селото го забележал и својот брат Авдиљ, кон кого истрелал еден куршум преку прозорецот на своето возило, ранувајќи го во стомакот. Потоа смирено излегол од возилото и истрелал уште 2-3 куршуми кон својот брат, кој веднаш починал на врелиот асфалт. Шабан потоа го вперил пиштолот кон својата глава и се самозастрелал. До сегашните информации од истрагата велат дека мотивот за трикратното убиство биле семејни недоразбирања, а неофицијално станува збор за нерасчистени имотноправни односи. Сторителот пукал во три лица на влезот во село Кондово. Од нив две починале на местото, додека третото лице е пренесено на болничко лекување. Во село Глумово, сторителот пукал и во четврто лице, кое исто така починало на местото, пошто сторителот заминал. При обид да биде приведен сторителот, од страна на полициски службеници од единицата Алфа, тој извршил самоубиство. Според првичните информации од истрагата, причина за немилиот настан се најверојатно семени недоразбирања. Предпладне во главната улица во селото беше блокирана за собраке, ја увид вршеа екипите на Крим Техника од Министерството за внатрешни работи. Од основното јавно обвинителство информираат дека во теки и увид во куќата каде биле пронајдени застрелани двете момчиња. Во крвавите настани повредено било уште едно лице, кое било хоспитализирано и врз него била извршена хирургска интервенција. Жителите зата камерите на телевизија Нова раскажуваат дека убиениот Авдиља Сулеймани бил ведар и искрен човек кој што сите го познавале и бил омилен во селото, така што се уште не може да ги откатнат кои се црните мотиви кои што придонеле до свирепото убиство кое што, како што велат, го извршил неговиот брат Шабан.